Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани присутни. Има моменти во животот кога човек треба да го искористи целото свое знаење, целото свое искуство, сите свои познанства, сето она што го направил во функција на државата и народот. Не можеме и не смееме да се дозволиме уште 3 години како ова. Македонија губи, Македонија назадува, Македонија се тенчи. Не се добри состојбите во Република Македонија. Почитувани присутни, од тие причини објавувам и кажувам дека се кандидирам за председател на Република Македонија. Поседувам искуство, поседувам мотивација, знаење, честност, лојалност, огромна работа. Ја знам цела Македонија, ги знам сите општини, ги знам сите градови, ги знам селата, населбите, улиците. Наредниве 3 месеци ќе појдам во секој град, ќе појдам во секој дом, ќе појдам во секоја општина и секое населено место. Ќе појдам кај граѓаните на Република Македонија, ќе појдам кон оние кои што ми го дале мандатот, оние кои што демократски ме верификувале. Ќе појдам и ќе побарам вашата доверба за тоа што се надевам и мислам дека сум ја заслужил. Почитувани присутни, почитувани граѓани на Република Македонија, оваа апсолутистичка власт, која што е дефинирана како хибриден режим од лондонски економист, треба да има баланс. Оваа власт не смее да се дозволи на СДСМ и Зоран Заев да ги узурпира сите институции во државата. Мора да има некој кој што ќе им се спротистави, мора да има некој кој што ќе даде рамнотежа, а тоа е председателот на државата, председателот на републиката. Мотивиран сум повеќе од било кога. Благодарен сум за огромната подршка која што изминативе денови, недели и месеци ја добивам од голем број на граѓани на Република Македонија. Кон оние кои што се скептични, кон оние кои што имаат прашања, кон оние кои што сакаат дополнителни објаснувања, ќе го направам тоа. Изминативе 3 месеци беа период да се запознаеме повеќе, а наредните 3 месеци се месеци во кои што ќе можеме да се објасниме повеќе. Почитувани присутни, Македонија е земјата на моите баби и дедовци. Македонија е земјата на моите 4 деца. Македонија е земјата за која што сум подготвен да се вложам себе си целосно, со целото свое битие, со целото свое знаење. Почитувани присутни, многумина велат и мислат дека оваа власт со инструментите кои што ги има, со ароганцијата која што има, со заплашувањата и притисоците кои што секојдневно ги спроведува, во едни нечесни избори може да биде фаворит. Јас директно им велам и им порачувам на сите кандидати на СДСМ. На 21 април ве чекам јас, но и ве чекаат најмалку 500.000 граѓани на Република Македонија, ве чекаат луѓе кои што се незадоволни, луѓе кои што се излажани, луѓе кои што се разочарани. Ќе вратиме надежта во Македонија, ќе излеземе на плоштадите, ќе прославиме повторно. Со цела плуќа, со цело срце ќе скандираме Македонија, Македонија, вечерта во 9:10, кога ќе доаѓаат резултатите. Почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, вечерта во 9:10, кога ќе доаѓаат резултатите, сакам да ви најавам дека заедно ќе ги читаме резултатите. Ќе набројуваме каде сме победиле и верувајте ми, ќе бидеме уморни од пола саат набројување каде сме победиле. Таа вечер на 21 април во првиот круг ќе најавиме победата во вториот круг. Во првиот круг јасно ќе порачаме: победивме во Скопје, победивме во Битола, победивме во Прилеп. Благодариме Штип, победивме во цела Источна Македонија. Доивме доерба во Тетово и во Гостивар. Благодариме Чешиново, Облешево. Победивме во Крива Паланка. Ја враќаме надежта во Струмица. Ке набројуваме половина час каде сме победиле. И тогаш, психолошки ке се направи огромен пресврт. Ке се види дека власта е во паника. Дека власта и владата на Зоран Заев и СДСМ е делегитимирана.
дека народот е незадоволен, додека народот ќе си ја врати државата затоа што народот и Македонија играат на домашен терен. Уште еднаш ќе ви речам, половина час ќе набројуваме каде се победивме. Ние сме победници и јас сум победник. Јас не прифаќам пораз. На сите пет изборни циклуси на кои што сум бил носител на листа и во Источна Македонија и во Западна Македонија, секогаш сум победувал. Сум победувал со довербата на граѓаните, сум победувал со довербата на активистите, поддршката на активистите. Нема општина во која што нема да појдеме, нема куќа во која што нема да чукнеме, нема град во кој што немаме намера да победиме. Ги имам сите рекорди на победи и убедлива разлика во изминатите 28 години во независна Македонија. Ме подценувале на избори, но тогаш, кога народот гласал, кога Македонија гласала, кога луѓето се изјаснувале, моите победи, нашите заеднички победи со граѓаните на Република Македонија, со гласачите на ВМРО ДПМН, биле најубедливите победи во Македонија секогаш во пет изборни циклуси. И затоа јас не се грижам кој ќе биде против кандидатот од СДСМ. Тие нека му ја мислат. Тие нека му ја мислат затоа што ги излажаа граѓаните, го излажаа народот. Немаа со што да се пофалат. Почитувани присутни, ова прес-сала тука во Собранието на Република Македонија, оваа просторија, на 27 април, е и беше подсетник до каде може да дојдат нашите поделби и конфронтации. Такви конфронтации и такви поделби никогаш веќе не треба да ни се повторат. Почитувани присутни, ги подсетувам властодрците, апелирам до нив и им кажувам дека помирувањето, вистинското помирување, не доаѓа преку политички програм. Помирувањето не може да се случи таму каде што малтретираат пола држава. И затоа им велам дека заедно со граѓаните на Република Македонија заеднички ќе ги поразиме. Заеднички ги поразиме затоа што уште еднаш Македонија и граѓаните на Република Македонија играат на домашен терен. Почитувани присутни, изминативе години и децении покажав и докажав дека имам и студена глава, и разум, и срце за Македонија. Дека знам огромен број на луѓе, дека тие ме познаваат мене, вие ме познавате вас. Се знаеме со години, се знаеме со децени. Заедно во победите, заедно во поразите. Се надевам дека наредниве три месеци ќе можеме уште повеќе да се запознаеме, уште повеќе да дебатираме, уште повеќе да разговараме. Се обраќам до македонскиот народ, до мојот сакан македонски народ. Се обраќам до членството и симпатизерите на ВМРО ДПМН и ви порачувам, знам што ве тишти, знам што ве боли, знам дека на никој во Македонија не му е лесно, знам дека ви е тешко, но ви велам, борбата за Македонија никогаш не запира. Никогаш нема да се предадеме. Напротив, секогаш ќе се бориме, секогаш Македонија и никогаш нема да сопреме. Почитувани присутни, се обраќам и до албанците во Република Македонија. Раката е подадена, вратата е отворена. СДСМ, Зоран Заев и нивните политичари ве излажаа. Албанците се разочарани. Албанците, исто како и македонците и сите останати, масовно се иселуваат од Македонија и тоа е најубедливиот и најголемиот коментар за политиките и неуспесите кои што во моментов се случуваат во Македонија. Заедно живееме во оваа држава, ајде заедно да си помогнеме, ајде заедно да имаме подобра држава за нашите деца и внуци. Се обраќам до турците, до србите, до ромите, до власите, до бошњаците и до сите останати кои што ја сакаат ова Македонија и кои што живеат под ова македонско сонце. Се знаеме со години, 20 години одам во вашите настани,
20 години се познаваме, 20 години ги честитам вашите празници. Се почитуваме, се сакаме, затоа што сме упатени во оваа наша заедничка и прекрасна Македонија. Ги повикувам и турците, и ромите, и бошњаците, и србите, и власите, сите останати, и христијани, и муслимани, и атеисти, да ми се придружат и да ни се придружат. Ке успее Македонија, жива е Македонија, не креваме раце од Македонија. Македонија има доволно големо срце и за македонците, и за албанците, и за турците, и за ромите, и за власите, и за бошњаците. Почитувани присутни, сакам да упатам особено порака до младите луѓе. Младите луѓе кои што сега се разочарани, младите луѓе кои што размислуваат да се заминат од Македонија. Вие сте една од нашите најголеми мотиви, вие сте иднината на оваа земја. Сакам повторно да се влюбите во оваа земја, да имате пеперутки во стомакот кога зборувате за Македонија, а не да бидете разочарани и резигнирани. Имате право да бидете разочарани и резигнирани. Огромен број на ветувања не се исполнети. Но заедно со вас, вие со мене и јас со вас, заедно ќе ја и направиме Македонија поубава, посретна и проспроспритетна. Почитувани присутни, упатувам порака до сите граѓани на Република Македонија, од сите етникуми, од сите вероисповести, од сите политички партии, упатувам порака и до разочараните членови на Социјалдемократскиот сојуз. Упатувам порака до нив дека и тие се добредојдени, дека секој е добредојден, дека Република Македонија заслужува подобро. Да живее Република Македонија, да живее Македонија, нека е вечна, слободна и независна. Се викам Владимир Ѓорчев, имам 40 години и се кандидирам за председател на Република Македонија. Уште еднаш, да живее Македонија, нека е вечна, слободна и независна. Ви благодарам за вниманието.